пишува во него. Полно со земја, во неа нешто расте, сигурно ќе ја најдете кај да сте. За што се работи во оваа агапенка? Што се бара? Се бара земја. Се бара саксија, нели, во саксијата? Земја. Со земја. Нешто каде што расте. Ја не иде. Добро. А има и други дуќанки, ги читаме, да? Ајде, нека ја дочита и другата гатанка. Мартин? Името негово нејзино. Училиштето го носи, во дворот на бистак стои, времето му прокоси. Му пркоси на времето. Му пркоси. Што ќе биде тоа? Бистак поинаку? Во училишниот двор што има преку? Цвеќиња. Цвеќиња. Не, така, споменик е. Споменик. Има уште една страничка. Некој друг нека ја прочита, ајде, Мери. Дојди. Аха, странички. Ако, сеедно е, ајде. Странички може ли? Дојди, Мери, тука да ја прочиташ. Јаки. И оваа пронашла две. Добро. Странички да ги отворам, не? Во есен жолта боја има, му паѓаат лисчата, се спрема за зима. Дрво. Дрво. Листопадно дрво. Листопадно дрво, најдовте каде беше скриено? Мартин го најде. И дрвото беше скриено. Едното богатство, ама веднаш. Ајде. Сите сме различни, но тоа не е причина да не се почитуваме и да не сакаме повеќе. А токму поради тие наши разлики. Така, тоа е главната порака. Ајде да видиме сега уште останатите гатанки. Најдоа ги, бе. Најдоа ги, дојди. Таа ни служи да ни биде чисто. Во неа го фрламе отпадот да ни биде како вчера исто. Дечки, треба да погодувате гатанки. И ова е. Добро. И ја на неа. Таа ни служи да биде чисто. Во неа го фрламе отпадот да ни биде така како вчера исто. Така. Дај на Васо, на Васо, на Васо. Дај, види ги. Јована, читај прво. Без природна светлина очи ќе не болат. И затоа нека се кршат сите, не молат. Сонце. Дрвја. Училиште. Ајде, Кога прв пат некој доаѓа овде, најпрво неа ја гледа, може да биде во разни бои, но може да биде и бледа. Училница. Кога прв пат некој доаѓа овде, најпрво неа ја гледа, може да биде во разни бои, но може да биде и бледа. Светлина. Ајде с другите. Знаеш да почнам ли ја? Ајде. Јас, знаеш ли? Знаеш ли да читаме ли на целата група? Погодувајте. Нема. Може да се големи, а може и мали. Служат за качување и се вика Скали. Таа е лесна. Да читам ли ја целата група? Светлина, очи ќе не болат, затоа нека не се кршат сите, не молат. Ајде. А, целата. Шарено уште е во пролет, веќе. Убаво мирисе и се вика Цвеќе. Цвеќе. Високо е и во дрвото е право, најди кој е тоа. Има јаште пораки што не се читам, да ги раздаде. Дрво. Од железо или од дрво, од што и да биде, го обележува дворот. Со неа по безбедност ние. Ограда. Добро, ограда, а она што беше? Дали ќе е бледа или ќе е појака, што е? На што ве асоцира? Во училницата, ако размислиме. Според делувањето, слика. Добро. Кога играш, погледот се таму те води, стои, вели, шутни топка и погоди. Гол.